Vorrei che tu attivi invece la voce più profonda che sei fatto su una videoanalisi, non come puoi scusare, io ho una protezione settimana qui a voce, no, ora che ho finito di nuovo videoanalisi, ogni qui mi ha aggiornato, poi vedi che dobbiamo, te lo presento da YouTube, e tamo da start, subscrivi, li prefatti, no? Tra le vostre roba, ne morono, e poi ne ho visto. Però di oggi vi caro. Invece era, mi sa che ho fatto una domanda da Google Notazione, vedete che Moscavicino brzo se ne minuva trabotite. Ucraina è tutta sama popolata stanica, e ho visto che ho fatto un'offensiva, e così che Ucraina ci risurgi EU in tutto, però ho guardato i summit. Io mi c'è chi vive, vi postiera fisica una americanzite, deca o succede a Russia o Ucraina, a Napoli, pardon, a Russia Federazione Ucraina, a te ne minore, che počne i raspolo na NATO, znači sami ci si križovat. No, celta večera mi da vi objasnam što se sve slučava. Znači, Rusija, ko vidi da ne može pomirni pat, znači, ko пропадна преговорите во Турција, кој беше убиен преговарачот на Украина, реши да тргне по други стапки. А тоа е со и свати дека е најдобро со уништување на самиот нацизам во Украина, знаеме бандеровци и така, и фашизам. Но тоа не значи само da se vojno ne sposobi Ukrajina ili militarizira, nego i sad. Poveće veše, pardon, NATO, ili sad kako. Od ta gledna točka, Rusija poleka vojnite operacije i raboti u Ukrajinu, on to može mnogo povrdu, do sega može 10 pati da ga završi. Но буквално ја уништува војната сила на украинците, но и на НАТО пратениците. Со тоа ги празни магазините на НАТО. А од друга страна, па Путин води една интересна политика, значи води страшна офанзива, која е за голо око невидлива, но страшна е, сад ја веќе чувствуваат и Западот. Гледаме колапс на економско поле во западниот свет, поточно во Европа. Ако се земе за пример самата Германија, која е локомотивата на ЕУ, која е 40% на буџетот на Европската унија, она го помоја веќе два квартала во рецесија. Не се случува, случува и во Италија, која веќе во еден банкрот, може слободно да се каже. И останатите земи, па и кај нас. Реко програма води офанзива. Путин, која е таа програма офанзива? Значи, со војната во Украина, тоа е специјална војна операција, нека војна го нарекува, Путин фактички си ги враќа територијата од Руската империја. Тоа, например, Киев е, викат го мајка на руските гради, они го е. А Одеса, Донбас, тука, Николаев, тоа са се руски градови, кои Ленин ги подарува на Украина и ја внесува као пропад кој држава, значи, со Октомвриската револуција и некој евреин. Значи, во самото политбюро тогаш на СССР, около 80%, мислам, ако не и повеќе, биле евреи. Значи, затоа Русија, Октомвриската револуција не ја почитува и не ја смета за своја неоеврејска. Па гледаме и Украина дека гинат украинците, а ги води евреи. Држал наркоман, кој ќе со тоа го уништува и еврејското лоби. Знаеме дека Хитлер го финансираше Рошто, тоа исто од еврејското лоби. Федералните резерви у САД исто еврејското лоби ги води. Значи, фактички, тука е една војна економска, зашто е економска. Недавно, значи, мислам дека до 27 овој месец,
имаше самит в Санкт-Петербург между Русия и Африките земи, на който участвува 50 Африки земи. И Африките земи, кога рекорд и кога руските войници, лагерлци, интервюирал неколку държави там, рекол, за пропад бел войник не доаѓа да не пороби. Значи со самиот самит на африканските земи, автоматски африканските земи им го вртват гръбот на комплетиот запад, како и на САД, нормално, а Африка поседува големи ресурси. А која беше главната цел на Русија? Главната цел беше да им се помогне на африканските земи сами да создават храна. Беше понудена и земеделска помош и во машини и во други работи. Знаеме дека Русија е еден од најголемите изводници на жито и на земеделски ѓубрива. Вториот удар кој ќе се економски исто ќе биде, кој ќе се удари во САД, поточно врз деларизација, тоа ќе биде самитот на БРИКС, кој мислам дека треба да се одржи следниот месец на 23 август. Сето тоа ќе доведе до забрзана деларизација, а САД и нивната економија живеат на две работи. Тоа е на доларот, особено петродоларот. И почнаа се и на војниот. А војно, мислам, не сум никако пледен, кажам за сериозни работи, Русија е на деценија пред САД и заедно со НАТО, тоа го има изявено уште пред 7 освоја, може и 10 има нема да се забаде, американски генерал, мислам дека беше тоа време командант во најевропските сили на НАТО, рече во моментот Русија е посилна војнот, од САД и НАТО, со појава на хиперсоничното оружие. Прво почнаа они, например, во Сирија влегува да ги испробуваат новите оружија, тоа процес го испробуваат беше калибар ракетата, која беше лансирана од Каспиското море на 4-5 км. И имаше може да погоди целта од 5 до 8 метра само далечина. Тоа значи кој некој да те гаѓа од 1-5 км. Се, што се случува? Паралелно со економскиот сојуз кој се создава, јак меѓу Кина, Русија, се африканските земји се вклучени тука, тука е БРИКС, а, така да западниот свет се станува или Европската унија заедно со САД и Русија, дали 15% од тржиштето. Но тука уште повоен сојуз се создава, тоа е воен сојуз. Не е случајно посетата на Сергеј Шојгу, кој ми се одбрана на Русија на Северна Кореја, каде се договарани и двата дрона, кои се копија, може би, на американските, но мислам дека и видувачка беше другиот ударен. И фактички и Северна Кореја ги понуди чак 100 000 војници и војна помош за Украина. Стари, условно кажано, не условно, но очигледно сега кога се создава сојуз, воен сојуз помеѓу Русија, Кина и Северна Кореја, тука не треба се забора Иран, кој си има одлична војна соработка со Русија, особено со дроновите, значи НАТО тука не да нема шанса, него три пати, да не кажам, и пет пати посла. А војната соработка меѓу Русија и Иран е голема опасност за Израел, без разлика што Израел поседува нуклеарни оружија, многу попасно оно што успеа иранците и кинеси благодарени на русите да дојдат до една работа што уште сад нема дојдено, а тоа е до хиперсоничното оружие. Тоа значи надзвучно оружие. Значи, тука е са големи игри, и тоа одновно сектор ќе се одрази во Македонија, бидејќи сето самата Европска унија која е пред економски колот, се реков една година е многу, што она ќе постои, исто и НАТО. А, мислам дека војните операции во Украина ќе завршат до крајот на септември, бидејќи се стршени сите капитали. А, потоа и самата САД
вече полека мора да се повлекува со војна помош, бидејќи они имат избори следната година, а веќе почна да председателската кампања, а избори има и во Русија, Украина не верувам дека ќе има, ќе нема Украина. А зошто ќе нема? Ја не знам колко досетјават, многу пати имам спомнато, изјавата на министер за надворешни работи на Русија, на Сергеј Лавров, кој рече, нас не ни интересира делови на Украина, не нас се интересира цела Украина. Значи Украина повторно ќе биде под руска капа, некој дел од Украина нема да бидат, кој што е унгарски дел, Унгарија ќе одобија, бидејќи Орбан му е, и Орбан и Путин се добри пријатели. За полскиот и романскиот не сум сигурен, затоа Полска се обидела од Лавров да направи, сака да направи пепел, да влезе, но тука се поставува едно друго прашање, дали САД ти успее да ги вовлече Полска, Романија, Бугарија, Естонија, мислам, Балтичките земји во воен конфликт со Русија, зашто би ги вовлекла, за да Русија занимава со нив, да ослаби, а во ист момент да започне воен конфликт со Кина. Но тоа не би било само воен конфликт со Кина, но треба да смерзи като тука и Северна Кореја, која веднаш би се приклучила, но и Русија не би била постранена. А Ким со нетрпение очекува, не случайно секојдневно, не буквално секојдневно, но од нова година десетина пати до сега имат испробано интерконтинентални ракети, кои ќе носат нуклеарни глави. И прашање дали и Северна Кореја ќе го не има хиперсонично оружје, благодарение на Русија, да го кријат. Значи, преноса големи геополитички промени. Монополарниот свет завршува, хегемонијата на САД завршува. Мислам, не ово, веќе го кажувам. САД, ако не знае да награди топката, значи да ја смири топката, да не ја помага веќе на Украина, ќе се распадне или во најмала рака ќе дојде до да избришат од картата на светот. Велика Британија сигурно ќе биде избришена, но во моментот да се забрише на картата на од картата на светот на САД не одговара нити на Русија, нити на Кина, бидејќи Кина има таму големи инвестиции, она буквално економски ја држи САД во шака. Она ја купи и чикашката берза, која е најстара берза во САД, и многу брендирани фирми. И мислам дека има некаде над 10.000 милиарди долари. Само во обврзници се имат амерички држани обврзници около 3.000 милиарди. Што не е мала пара, што може да нанесе голема економска штета. Македонија, многу пати реков, ниќи Србија ќе влезат некојаш во Европската Унија, а во НАТО со сила е на Неставија или Македонија премија за да се забави руското влијање, не дека има потреба или било што. Така да, мислам на Балкан да се дојде. Е, препрачувам на владата да не ги бутка со сила останите промени, бидејќи нема потреба. Европската Унија, реков, се распаѓа, исто и НАТО. Ја им дам најмногу една година време и самите американци, ако посира видат ово кажува, за распадот на НАТО. Адам Сосовскиот свет ќе создава свој нов воен сојуз, кој се вика АУКАС, тоа е од Велика Британија, САД, Австралија, Канада, Нов Зеланд. Мислам дека тука се обидува да ја опфрат Јужна Кореја и Јапонија, мислам. Ако не се лажа, во тој АУКАС. Значи, НАТО како што е, нема да постои, тоа бидите сигурни. Тука американци се обидуваат и војно да мешат и Германија и Русија. Значи, главната цел на американците беше да се одваат економиите, германската и руската, бидејќи беа зависни. Германската економија и Германија зависеше многу од ефтините природни ресурси на Русија, потврдно дефиниот руски газ. Толку за сега, драги пријатели, а они кои има жаба, ви рекот може да притисам на протоци Skype, прво треба да притисам да гледат директно на YouTube, не од страницата.
Ви посакам добра нощ и във уикенд.